Му се радуваш на огнот, но не и на пожарот. Му се радуваш на домот, но само кога е безбеден. Полиси за домаќинство на Осигурување Македонија. Сега со подобрени услови. Тука сме. Одличен почеток на првенството, победа против Словенија, добар настап од твоја страна на овој натпревар. Што може да се очекува сега против Црна Гора, натпревар во кој што Македонија влегува со поинакви шанси, односно поинаку е пред почетокот на средбата? Па да, пред почетокот на првата утакмица бевме аутсајдери, словенците беа фаворити, сега ние имаме таа улога. Секогаш е добро кога се стартува со победа, со два бода веќе, попозитивна и атмосферата, секако дека беше на високо ниво, се задржа тоа ниво и мислам дека на следниот натпревар против Црна Гора треба да повториме играта, борбеноста, залагањето и дека ќе добиеме и тој натпревар. Ја гледавте Црна Гора, што се случи со Германија, голем пораз. Таа е вистинската сила или можеби може нешто да изненади на овој дуел? Па не знам, ќе видиме утре, али мислам дека одиграа лош натпревар, што не значи дека исто ќе изиграат со нас. Најбитно е ние да одиграме нашето, па што биде, нека биде. Може да очекуваме уште подобра партија од голманите на овој дуел? Па, ние работиме и се трудиме на секоја утакмица да бидеме што подобри, подобри. На претходниот натпревар бевме добри, се надевам на овој ќе бидеме уште подобри. Фала ти, па се најдобро утре. Фала и вас.